Naš golem maš, fatil glušat zao paš, pago vrtel, pago sučel. Znate na koga mislim, tako? Pa onoj poznat kako ljubavi, na onoj bugarski on leva raka desen džep, Bojko što mu reče, ili ljubavi. Pijel rak i jadel posebna salama so građanite, prenesuvat pro vladinite portali koji rabotat na likoti delota na presedniko na severnava država. Pored negovite izjavi za građanstvoto za vreme na predizborната 2016 година, насловот на веста би требало да биде вака. Председнико заедно со народот наречен од негова страна СТОКА! Епа со таа СТОКА! Председнико мезел млада детелина и пиел вода од кофа. Слаги, ти си јадеш вино на пондила, тревка, зопца, јачмен, водичка. Ово е од кофа, бе, Слаги. Мези млада детелина и јо, од јонжата мези со граѓанството. А знаете дека млада детелина е многу опасно да се пасе? Затоа што нели после од јонч од младата детелина стоката се дуе. Може да псоиса, не сериозно, ако се смеа. И ако сакаш да и направиш попис после на стоката, да им пукнал овој меот од детелината. И нема попис, мислам, не можеш да ги попишеш. Отишле јабана. И сега наместо тој да се бави со државнички работи, секој ден се шета по Западна Македонија, веројатно нели се чувствува должен за гласовите што ги доби од Али Баба и од ликот што ја прогласи короната за умрено, за да биде нели лево сметало и послушник на Зоќе Муртински Almighty Unfuckable, наместо да биде председател на сите граѓани. И сега се промовира со финти, темек не му е проблем да јаде посебна салама со неколку чипирани СДСМовци, додека Бугарија го однесе и последниот македонски идентитетски атрибут и ги побугарчи Гоце Делчев и царот Самуил. Но што да се очекува од човек кој велеше дека народот ќе му ја извади душата на оној што ќе го смени името, а самиот тој учествуваше во таа промена на името? Карактер е тоа, бе! Карактер пар екселанс! Баш како Бојко Љубави. Ама Бојко за Бугарија душа би не извадил. Ама ти Љубави за Македонија ништо не би извадил. Ништо. Гола вода. Веројатно ти мислеше кај ќе му оди душата на оној кој ќе го смени името. Стварно, председниче, кај ќе им оди душата на тие што го сменија името на Македонија, а? А кај ќе им оди душата на оние кои што ставаат семејни насилници кои тепаат жени за амбасадори при тоа велат, па нема врска тоа, бе, па што ако тепал жени, па само еднаш е осуден за тоа. А, значи од еднаш не се стануело насилник, а ова ако... Тогаш се стануе од еднаш, а? Се стануе на работа од еднаш. Тачерина, сестра, а? Абе нешто мене ми е познато оваа приказна. Од еднаш не се стануело, нели, а? А, ви текне? Епа, не се стануе ни председникот еднаш. Затоа ти два пати се кандидираше. Вториот пат со Амин на овој од исламската верска заедница што јасно кажа дека наредил по џамиите да се даде абер ти да си председник. Тоа така е еднаш, само регуларно, легално, европски. Европски, тоа е по сите европски стандарди. Која, нели, од позиција на верски лидер, кога им наложуваш, нели, на своите овие верници за кого да гласаат. Тоа е многу по сите стандарди на европските овие гласачки машинерии. Така? Затоа сега благодарници на сите страни од тебе кон зелените еколози, дури и градоначалничкава на Тетово која спискала 20 милиони државни пари, ја испрати амбасадорка во Европа, бе. Опасен си, значи ти. Мора да ја кажеш фала. Па и ги памтиш говорите од Тетово 2001 против Славо Македонците, а? А, ги памтиш што збореше? А, памтиш? Па ти тоаш беше портпарол во полиција, ако добро се сеќаваме, така?
Da, bre, predsjedatelje, bre, pa ti u policiji raboteš, bre, da, bre, vidiš kako. Ti tekne neko u policiji zlaki raboteš, a, predsjedatelj, ti tekne, pa da, sve normalno da ti tekne, a, da, znaš ti to, stoka jonđa detelina. O, vije u policija da ste super, moram da priznam, ej, policija na Severna Makedonija dvojazična. Sve uglavite na VMR-ovcite, a i u razuznavanje ste dobri. Samo pa nekojaš gi mješati ingerencijite, tije što treba da rabotat na dvora, se po tvoja jurisdikcija špinira doma. A i toa ruski diplomati, neli? Pa sami otače go kaže toa u intervju. Ama koje go zabole za toa? Ve bitno da vlasta da si teče ovo. Тоа што народот очи неќе да ви види, тоа што судството има 8% доверба кај народот, тоа што ќе немаме леп, зејтин, струја, газ, ако имаме инфлација, криминал, безработица. Што ти е гајлебе за тоа, мислам, глупости. Битно зоќе и пријателите од калето да се срекни, бе, кој го онади народот, па не бе, народот е стока, бе, стока, бе! Тај од детелина, тај од детелина, неам детелина, можеме както зисти да пасаме, не е проблем. Ако Киро Григоров како председател беше чиста десетка, Борис Трајковски одлично, деветка, Хорхе, да, малце послаб, така. Бранко, па уште послаб за двојче. Ти си бе, брат, чист кец, а бе, Бандера! Бандера! Шо викаат во Прилеп, Бандера, знаеш ти, Миле Машала, све што видел напучено, го е дал. Пази да не те види, Миле Машала, многу си ми некако изложен. Мај, Миле Машала, гај го Миле Машала. Да видиш, джумер кој ја раскажа от Априказа. Се што видел напучено, све е бал. Ко сите позиции, значи, падна бе, човек, како да ти кажам на испитот председател, падна. Ните бива за надвор, ните бива за натре. И ако се случи сам да излезеш на избори со својот лик и дело, а не со некакви бугарски возови, со нели помош од косовски автобуси, мислам, од содржинава на косовските автобуси, ќе бидеш оддубан ко балон со хелиум и никој нема да те памти, барем ние не македонците. Овај. А овие други ќе викаат, супер ни служеше, бе, одличен, одличен дечко, мислам. Ние, а он на, мислам. Едноставно, човек, некој луѓе го нема тоа во себе што се вика Македонија, а добро служат, па добри се за тоа, мислам. Слуга покорни! И тоа ја таки наплик на инспирација, не ми зимејте за зло. Епа, овде е обратна тезава. Вие што сте елитата, сте слуги, а ние стоката држиме до себе. Вие елитата сакате да клечите и да правите хонолулу, ние сакаме да пружиме отпор. А, мала разлика, ама многу битна. Значи и стоката понекогаш знае да биде многу, многу покорисна.